Одиме да се капиме во базенот. Чек, уште се немам избричено, џабе зедов машинка за бричење. Шо носиш ти? Ништо. На која ова мајца? Моја. Немој бе, немој бе. Заедничка ни е. Колку јаки маички, ама. Одиме? Да. Ајде. Стигнавме кај базенот. Видете го колку добро изгледа. Симона ојде да земи крем за сончење, затоа што ќе сме изгореле. Од базенот сега ќе му се придружам на Симона во џакузито. О, колку е добро и колку е топло. Колку е релаксирачки. И колку ме турка водата да паднам. Ова прави бублес и ме турка напред. Воу! Иде под вода. Ајде. Здраво. Пред нас имало џамија што ние не сме ја забележале вчера во темницата. Иначе сега одиме до Доминос. На Симона му се јадело пица, ама рековме ајде да не јадиме Пица Хат, да пробаме Доминос, а утре ќе се вратиме во Пица Хат да јадиме пица пица. Јас мислам треба наваму. Стигнавме на местото. Сега да се одбериме пица. Thank you. Јадењето ни е спремно. Ја зедовме пицата. Ајде правиме анбоксинг. Кој е прво да го отворам, ова или ова? Ајде почнеме прво од ова. Тука си се послуживме селотејпот да си ја сочуваме цевката. Ајде да видиме. Се издепилира. Уу, тие зачинетите. Многу убо личат. Многу убо мирисаат. Океј, одиме следно. Мини пица. Уу. Изгледа сочно. Личи сочно како што сакаш. Ова е, човек, таман за двајца, не знам ова сам кој би го јадел, човек, ќе се прејади. Да, ова например по пола и вие по пола и плюс ни дадоа сокич. Имаме сок од вчера, имаме и вода назад. Каков е вкусот на компирите? Многу добар. Преубав вкус. Му фали кечап, малце му клајме. Имаме. Еве го кечапот. Сакаш од двоје или од двоје? Од ове. А ова шо е, нешто орегано, а орегано ни дадоја, бе. Ќе му клајме орегано. Јас тоа го викам чај. Снимај, не ми се отвара. Ете го. Не се отвори. Да, јас. А од другата страна да пробам? Држи. Од другата страна е. Браво! Одлично. Сега имаме да макниме дури, ете јас ќе бидам првиот. Имаме, не сакаш. Да сечиме лента? Сечи. Ориганце, јас ќе му клам, ајде. Ма, сега си на твојата половина. Ти не ќеш? Тоа се. Ќе се организирам. Ајде. Чекај, пробам. Ја ти кажам, ако не го не пробаш. Пробај. Ајде. Close up како касаш? Ам. А? Многу добро. И севен апчето. И компиракис. Мора уште еднаш ова. Колку е сочно. Да. Баш е нешто сочно како што сакаше. Мака и компир и се истовремено, е. Баба, устата. Па, можеш ми го макнем. Сакаш да си макнеш со пицата? Ајде, макни се. Мора да го документирам ова. Чекај, полно ми е устата. Ајде, јади. Такси најдовме инстантно. Hello. Еве ни го новото опкружување кај некој парк, кај што гледаме зеленило. Таму е местото кај што треба да се појавиме. Ние се изнапрскавме со вода и многу сум воден целиот. И Симона исто така. Оти ја испрскав. Френдот наш не повика тука. Вајда ќе почнува нашата авантура со возење. Ни дадоа јалече, за да не сме се удаеле. Еве го другиот, како се викаше ова? Кајак. Еве го другиот кајакар. Дали си спремна? Како кајаче сум, да. Да. Нема патониш со ова. Се упатуваме кон кајаците. Еве како изгледа цело место кај што ќе возиме. Спремни сме за одење. Имавме мало упатство како да го работиме ова. Јас треба сега назад, ти треба напред. Че да ја видиме водата. Каква е? Уба. Можеме да седнуваме, рече. Ајде. Дај ми го ќесенцето назад. Ова ни е за телефонот. Спремни сме. Почнуваме, заминваме, не носи водата. Чекај, врти на напред сега. Оди напред, оди напред. Колку е релаксирачки ова. Поготово кога друг весла. Каков поглед имаме пред нас. Ова е, човек, релаксирачки во недела онака да си го правиш. Секоја недела. Да. Во човекот Бога прави на десно, значи не. Снимам, снимам јас. Човекот ни вика да ги снимаме пилињата. Шо е то скриено внатре? Ама големо пиле. Човекот ни кажа дека водата на секои 6 сати се крева и се спушта и дека сега затоа што е крената ќе можеме да одиме низ некои местенца. Иначе не би можеле затоа што би било комплетно суво. Моментално затоа што водата е висока, затоа овие се вака покриени со вода. Си пловиме, колку е, човек, ова релаксирачки. Тука има и плажа. Околу нас допрва се градат многу згради, како што може да видиме. Некои се направени, некои не. Јас ова би го правел почесто, човек. Исто. Сега влеговме како во канал и возиме низ дрвата. Малку се стегнавме во едно дрво, оти не знаевме дека треба тука да одиме. Сега сме многу блиску низ дрвата и треба големо внимание. Симона веќе паничи дека, оф, дека не сме кај што треба. Сега јас ќе свртам и вајда нема да се тепаме. Многу блиску сме до дрвото. Чекајте малце. Чекај. Се спасивме. Сега ми треба пак внимание, затоа што пак идат некои тешки зандани големи. Тунели страшни. Сега влегваме во зона кај што не можеме да педалиме, туку мораме да се држиме за гранките и да се движиме. Го држам јас ова, уживај. А, не го држам. Сега е во ред. Премногу е тесно. Буквално низ две дрвца врвиме. А! А, го спасив. Добро, држам тука. Леле, колку е тесно. Леле, колку е тесно, двај не бери. Уф. Само да не се лупосам во глата, негде да си оставам глата. Човек, човек ќе не киднапира во вода. Замисли овде посебно да бевме со кајаци, јас и ти. Ау. Ќе се убиевме по пат. Вака интересно. Да. Како за јажина да се влечиме. Ќе се лупне в глата во дрвото. Го фаќам јас ова. Колку личи тешко, ама го гледам крајот. Ух. Чекај, ќе свртам малце. Леле, сега колку тесно иди пак. Како во џунгла сме, бе, човек. Во некои прашуми. Леле, леле, леле. Пази овде главата. Мојата глава голема сега тука може да се лупни. Океј, излегваме на отворено. Какви патчиња знае човек кој. Се туркаме, какво дрво пред мене. Yes, we survived. И сега го доживуваме ова пред нас. Сега дојдовме тука на брегот. 15 минути ќе одмориме, ако сакаме да се капиме. Мислев да си ги земам купачите, ај си викам шо ќе ни се, ај, шо ќе ни се, човек, како ние да одиме на планина, шо ќе ни се купачите. А во вода идиме. Види го пријателот таму. Можам со овие да влезам да се капам. Па така нема да бидеш фер. Па ти можеш со твоите да влезеш да се капиш. Па моите, ајде ќе си ги навонедам. Правиме капење? Нашето капење заврши. Цели сме водени, а се капевме без купачи, затоа што си се капевме по вакви. Не ги носевме купачите, не можевме да не се искапиме, оти водата е претопла и преуба. Се согласуваш? Да. Сега да возам јас, а? Возиме многу брзо. Speedboat! Speedboat! Еј, колку убаво личи тоа позади тебе. Прв пат се осеќаме како надвор да е океј температурата. Сосема пријатно. Завршивме со кајакарењето. Се уморивме, мене рацете искрено ме болат. Ни дадоа банана и портокали, мислам дека беа. Ова мене на мандарина ми личи. Да, ни дадоа нешто банани, мандарини. Бананите ги зедовме. Сега се движиме на кај паркот, низ, не знам точно кај одиме. Моментално мозокот ни е на лер, затоа што сме уморени. Јас сум искрено уморен. И јас малку. Би испила едно слаши. Од што си уморен? Да. Тогаш јас да ја земам цистерната од внатре. Ми се спие малце сега. Мачето се ужива. Мац! Кај си бе ти? А, види водичката и оди тера. Ја прска водата и си ужива. Му е гајле. Видете како му прска вода, ба не. Како стана наеднаш. Симона правеше некои луди работи со моите алишта. Единствена комбинација што можам да ја носам е тренерки подолги, една мајца од преѓе, овие купачи за до Макдоналдс и ова кошула. И ако клам вака, човек, на шо ќе личам вака во Макдоналдс? Hawaii man. How are you, man? Сум сега, не сум Hawaii man. А? Вака да одам? Многу си добар. Да одам вака? Да. О, човек, кој ќе ме видат вака. Купачи и кошула, човек. Кошула? Шо е за на свадба. Да. Вака одам? Перфект. Сврти се едно 360. Шо вака како балерина? Да. Одличен, предобар. Нема шо бе, вака сум топ. Тоа е. Нашето јадење пристигна и ние многу весели си го макаме и си го јадиме. Опа! И сладоледче. И се.